Случајот Јавна соба ги разгори страстите во домашната јавност. Од една страна се осудуваат институциите кои се инертни, од друга страна оние кои ги злоупотребуваат младите. Едни сметаат дека треба да бидат казнети оние кои го прекршуваат законот. Други пак гледаат вина и кај девојчињата кои споделуваат фотографии на социјалните мрежи. За демијантните појави, мој соговорник е Драги Змијанаци од Меѓаши. Прво, имавме јавна соба број 1, сега јавна соба број 2. Има и многу групи јавни соби кои државата очигледно нема капацитет да ги контролира, да се справи со нив. Ја би рекол, јавна соба е јавна свест и совест на општеството во која моментно се наоѓаме. Минатата година ние први дојавивме до Министерството за внатрешни работи Деление за дигитална форензика за јавна соба, пријавен од еден наш професор, и алармиравме, апелиравме и сметавме дека јавното обвинителство заедно со Министерството за внатрешни работи ќе ги процесуира сторителите на ова кривично дело, да ги санкционира, да ги казни. Гледате дека повторно се повторува и никако не може детето или малолетникот да биде виновен за тоа што му се случува, без разлика дали профилот му е приватен, заштитен или незаштитен. Оној кој го е злоставува фотографијата треба кривично да се гони и навистина за тоа треба да одговара. Тука можеби имаат улога и операторите. Државата мора да најде механизам како со јавното обвинителство и МВР и операторите и да ги затворат овие, блокираат овие мрежи, се со цел да нема масовна дисеминација, распределување на овие фотографии кои ги компромитираат девојчињата, кои некогаш може да се доведе до тоа ниво да девојчињата си го земат животот. Јавна соба група за забава или параван за проституција? Па јас минатата година кажав дека мене ми наликува дека ова е мрежа, потенцијална мрежа педофилска на возрастни кои влетуваат во јавна соба, демнеат и ги злоупотребуваат фотографиите, дури може на некои и од децата и младинците да ги уценуваат, па да ги стават дури во трговија со деца. И дека ова е сериозен феномен, треба дигитална писменост. Децата треба да знаат што е право на приватност, да си ги заштита своите профили, да не дозволат да им бидат злоупотребени нивните фотографии, а тие што ќе ги злоупотребат да бидат санкционирани. Како да се спречат ваквите девијации? Па бидејќи сме сега во сфера на дигитално далеческо учење, онлайн учење, мислам дека воспитно-образовниот кадар треба да посвети сосема доволно внимание да им помогне на децата да знаат како да го користат интернетот безбедно, при тоа да не бидат доведени во опасност од потенцијална злоупотреба, а институциите, ако веќе се случи тоа, брзо да реагираат, да не чекаат да се случи протести. Јавна соба е кривично дело. Со јавна соба се отвори пандорината кутија за моралот и неморалот. Понекогаш велат грешката е кај родителите, други дека младите воопшто не се запознаени со сајбер образованието. Значи, јавна соба е сајбер насилство и родово базирано насилство. И тука немаме ние како организација дилеми. Проблемот е во тоа колку државата е подготвена да се справува со ваков тип на атаци на детската млада личност и на кој начин ќе ги санкционира и како ќе превенира. Значи, во превенција само заштита многу е битен воспитно-образовниот кадар, секако и родителите, но и дигиталната писменост на самите деца. Баш како што се случува да има и потешкоти околу затварање на овие групи на Телеграм. И мислам дека покрај мобилизацијата на граѓанството, родителите, треба да се мобилизираат институциите на системот да брзо реагираат за да ги затворат, блокираат овие групи. И таму да вметат во групата дури и луѓе кои ќе бидат на рум чат за да може да следат, ако евентуално се појави некоја фотографија, веднаш да се блокира, да не се чека на протест и на измена и дополна на кривичниот законник. Пресатот Пендаровски во интервју за телевизија 24 побара одговорност поради неажурноста на институциите. Вообичаено неажурноста на институциите се плаќа на избори. Ако државата не е подготвена да биде во функција на одбрана на најмладите, на децата, на жените, секако доаѓаат избори, тука има со што да реферира граѓанството. Незадоволството со протестите треба сериозно да се свати од страна на институциите. Ви имавте еден настап телевизиски, кај што меѓу другото рековте, фотографиите од јавна соба може да доведат до самоубиство на девојчињата. Да, тоа го реков и мислам дека на вистина некој, бидејќи детската душа се уште е во фаза на психички раст и развој, и му треба дополнителна сигурност и грижа и внимание и од родителите, од воспитно-образовниот процес и од поширокото семејство. Една компрометирачка фотографија на јавна сцена, каде што не може секоја млада детска личност под 18 години да се справи соодветно, иако е компрометирана и уценувана и малтретирана, има случаи кога детето си го одзема животот како знак на немок да се справи со оваа патологија. Господин Змијанец, Емилија Стоименова Цаневска, психотерапевт, денува во интервју, вели сајберпросторот идеално место за бегство на младите. Потребно е воведување на предмети кои ќе демистифицираат сексуалноста, посилни врски меѓу родителите и децата, отворен разговор, неосудување, разбирање. Секако дека светот на дигитална комуникација со училиштето и со другарчињата ќе биде во пораст, не само брзината на интернетот, туку и времето кое го поминуваат децата на интернет, но оној физички контакт што го има родителот, најблиските, братот, сестрата, семејството со детето, тоа е незаменливо со ништо и тука мислам дека е главна потпора за поддршка и помош на децата како да дополнително се едуцираат и како евентуално ако веќе се жртви да ја надминат таа травма која ја доживееле на јавна сцена. Се најавуваат измени во кривичниот законник со вметнување на демнење. Дали со ова може да се сузби или во најмала рака да се драстично се намалат ваквите девијантни појави? Може би и оваа мерка ќе помогне демнењето да се санкционира. Вие знаете дека тогаш успеавме и кривичниот закон да го измениме со поседување на детска порнографија на компјутер, да може тој што ги злоупотребува децата и ги има на својот лаптоп или компјутер да биде санкциониран од 3 до 5 години. Така да ја поздравувам оваа мерка и мислам дека може да помогне во превенција и сузбивање на оваа појава. Лани 11 кривични пријави се поднесени за сексуална експлоатација. Значи државата мора да биде високо одговорна за она што го прави. Ние веќе на многу скоро веќе доставивме извештај од Комитетот за правата на детето, се здруживме во македонската национална коалиција за правата на детето. Има и други организации кои настапуваат со своји сопствени извештаи. Јасно ја дефинираме состојбата со детските права, нарушување на детските права, вклучувајќи го и прашањето за сексуална злоупотреба и педофилија, и мислам дека силно ќе стигнат препораки од комитетот како државата да постапува во иднина за да се превенира и да се спречи оваа појава. Каде го лоцирате проблемот за бавноста на институциите во делувањето на ваквите случаи? Ова е интересно прашање. Ние кога ќе откриеме некој случај, забележуваме некоја условно кажено организирана солидарност на институциите, не сакајки да ги откријат сопствените слабости и покривајки ги злосторниците, за да не дојде до јавност дека институциите не се доволно функционални и во најдобар интерес на децето. Значи, сметате дека има спрега помеѓу институциите и луѓето кои ова го прават? Тоа исто е интересно. Може да се стави на дискусија дали можеби во предаторите има и некој од бизнис секторот, од политичарите, па не се санкционираат групите. За тоа немам информација, тоа треба министерот за внатрешни работи да даде своје мислење, но нефункционалноста на системот ја гледам и како проблем не само на бавност, туку и немање доволна емпатичност за детето жртва, колку е неопходно брзо да се постапи и да се заштити на време, да се изолира за да не се дополнително стигматизира и виктимизира. И благодарам за гостувањето во емисијата. И јас вам за поканата. Почитувани вечер, следевте разговор со Драги Змијанаци од Детската амбасада Меѓаши.